Веќе споменавме за сите кои што не следат почеток, најавуваме ново издание, поточно 14-то издание на Здраво млади, овој пат на 11 октомври, нешто кое што апсолутно не смеете да го пропуштите, а што се однесува до програмата и годишното издание, ќе зборуваме ние во продолжение со нашиот пост. Владица Малиновски Грга, јас ќе кажам дека ова е нашиот протагонист во оваа цела приказна и многу ми е драго што по едно свое патување специјално доаѓаш во Телма телевизија. Да го најавиме 14-тото издание. Велам на Ивана Утрова, како да беше вчера кога сериозно ме застана во национални сервис, треба да го најавам првото издание на Здраво млади. И сега веќе имаме едно убаво дете кое го израснавме. Тоа е 2011 година. Тогаш беше, значи, во МДВ. Така. И знам се сеќам, тука бев кај Малиот принц пред Младенски културен центар и го најавав тогаш Здраво млади. И знаеш што, се сеќам дека уште тогаш беше најавено, иако го носи насловот Здраво млади, е сепак фестивал за сите генерации. Да, Здраво млади дефинитивно веќе 14 години се профилира како фестивал на сериозен за сите генерации. Тоа име на кратко ако може го земавме од Флипедница во Кратово. Сериозно? Бевме со Беднес пропаганда свира во Кратово во мало кафич клуб кој се викаше Талисман, што не работи сега. И домаќините не шетаа низ Кратово, ние сите првпат у Кратово. И вика овде беше Здраво млади. А Пице беше со нас од Суперхикс, дојде ви Пице со нас, а он е по потекло од Кратово. Ага. И вика, е, овде беше Здраво млади. А ние веќе имавме идеја дека тоа е 2010 година, дека го правиме фестивалов, имавме букидано бендови. Само наслов се уште не постои. Име, да. И викам, Здраво млади, викам, Пице, што е тоа? Флипедница, флиперана. И викам, о, име ќе го украдеме. Викам, може ли да го украдеме? Театарски права Флипедница? После дознавме дека имало емисија на ХРТ, односно на Радиотелевизија Загреб во 70-ти Здраво млади, што се викала. А секако има и песна Здраво млади од Пице Мадригали, од музичка група Мадригали. Колку интересна сторија. Не знаев за овој веќе. Ето, така ние го земавме, го позајмивме името од Кратово. Соодветно име, со оглед на... И сега името ни донесе, знаеш, беше интересно као луѓе... Како да го профилираат, да, ali после као поглед на... Нели таргетирање публика аха. Беше малце дека као и овој фестивал за млади, а не да. За млади, мислам, е се како за млади, али публиката е разновина. Имено ќе потсетам дека во овие сега веќе се рече се 14 изданија практично нема бенд артист, ајде кажам од помладата сена и некои ветерани кои што имаат веќе постоечки албуми како Димиш кој што го прочитав. Кои што се сериозни во полето на музиката, кои што не го споменуваат и издвојуваат Здраво млади како еден може би бастион на културата и протеже на уметноста на културата. Ние кога основавме Здраво млади се договоривме дека тоа никош нема да прераст на некој преголем фестивал, тоа во светот го викаат како бутик фестивал и у принцип дека главниот акцент сепак ќе биде и македонската нова музика, а мотото на Здраво млади е New Music First или нова музика прво, што не значи дека е за младите бендови, но нова музика, предуслов да настапиш на Здраво млади е да имаш нов албум издаден, Recimo, така некако го профилиравме фестивалот, така ја тераме и програмата и ве 14 години се трудиме да го растеме детето. Да, и да останеме на таа наша девиза. И ни е многу драго дека фестивалот се испрофилира, како кај публиката, така и кај артистите. Посебно, како што викаш, кај младите македонски, многу им значи да настапат на Здраво млади. Нас ни е многу драго. Да, и многу ми е драго што можеме, меѓу другото, да го потикнеме се това, да ги поканиме на Здраво млади сега. Така е, да дадовме на увертира, поточно се вративме малку назад во минатото за создавањето. Ајде да речеме, бидејќи сте 14 години во прашање, па вреди да се подсетиме за почетоците. А она кое што е важно, на кое што го ставаме фокусот и во интерес на времето е овогодинешната програма. Значи, тачно, во интерес на времето, ова е овој петок, 11 октомври, празнично. Уште малце време ќе ви земам. Здраво млади, генерално, 14 години се одржува во април, мај, јуни, август, септември, ова е за прв пат и во октомври да се одржи, значи нема некој термин специфичен и исто така нема локација. Ние во 14 изданија сме имале 10 различни локации, али јадрото, односно бастионот, ние МКЦ и околу МКЦ. Да. Значи од парк, плато, па дури улицата 13, ој Кеј Димитар Влахов, не 13 ноември, Кеј Димитар Влахов граметира. Е, оваа година сме во МКЦ на 11 октомври на трибини во Дансинг сала, во клубот МКЦ, тоа е поранешниот клуб ресторан и во бифе на Фросина, бифе Фросина. Интересно е што оваа година за првпат во 14 години влезот ни е слободен. Значи празнично. Браво. Дочастиме Скопјани, кои сите што нема да идат на продолжен викенд, нека дојдат у МКЦ. Програмата почнува од 20 часот и трае до 3 часот после полноќ. Има 17 музички артисти.
Од, мислам дека од 7 различни држави, од Европа се. И доста македонски. И многу ми е драго што поддршката понатаму продолжа за македонските артисти. Ги прочитав вчера, издадоа Занаду сингл, тука е Димиш кој што издава и EP пред некој период, така што кој други може да ги најде? Имаме еден така како би рекол братски фестивал во Белград кој се вика Changeover фестивал, кој е сличен на Здраво млади, таму и настапуваат доста од нашите деца артисти и Занаду свираат. Мислам дека можда и Ата свири, не знам кој точно, свират и во Белград ден предходно, па ќе се вратиат дома и ќе настапат во, во МКЦ. Морам да напоменам дека оваа година имаме промената што имаме селектирано куратори на програма, значи Гола планина или Издавачката куќа Мртов конј си имаат своја бина, имаат своја програма. Имаме програма курирана од Life Europe, значи МКЦ е членка на Life Europe и секако да не заборам и да напоменам дека со поддршка на Холандска амбасада имаме и земја во фокус оваа година на Холандија, имаме 5 музички изведувачи од Холандија и еден диџеј. Фантастично. Искуството е големо во изминатите 40 години, ако 40 години. 40. Било пета се овде. Во изминатите 14 години, ако зборуваме во однос на одбирање на музичари, поточно она кое што ќе биде дел од програмата. И сега како се водите или што најчесто е ваша ориентација? Што најчесто е ваша инспирација ако зборуваме за избор на бендови и колку истовремено е нека бидат две прашања во едно, колку истовремено го гледате напредокот кога се во прашање нашите македонски млади бендови на кои што им е апсолутно потребна и неопходна ваквата поддршка, па колку ја чувствуваат, колку понатаму им е таа ветер во грб за во кариерата која што планираате да ја создаваат. Со текот на години ве и стварно како проаѓа време, често кога се сретам со некои млади артисти, зошто МКЦ ме свратилиште, нели, и сите често од околу ке прашат ај кога е Здраво млади, што планираш. Така да ние се водиме прво да сакаме да имаме прво македонски бенд што ја одбележал минатата година да речеме или минатиот период што е најактуелен и се трудиме да викнеме еден бенд во зависност како и од буџетите што ќе поведе и таа интернационална програма а се секако тоа треба да биде у рамки на она што ние и можеме да го направиме, у рамки на тоа што го имаме програмирано како цел, а тоа е да не биде, мислам, ние не бараме некој хедлайнер од ме разбирате. Значи бараме некој бенд што ја бранува сцената, нов уште не откриен и не потпишал со големи издавачи и да не биде недостапен за нас. И генерално по тоа се водиме и после тоа можам да кажам слободно гледаме што е најинтересно, а како што ви кажав, имаме и соработка со Changeover фестивалот и со тие се помалку или повеќе сличен фестивал, делиме програма, имаме бенд на пример од Полска кој да така. Кој се патува од Загреб у Белград и се буба дали ви е интересен за Скопје или ние кој имаме некој бенд и викаме овој бенд не е нас интересен, па се јавуваме во Белград им кажуваме дали сакате и ги спојуваме за да има смисла и тоа нивно патување. Да. А Здраво млади секако дека име на младите артисти мислам дека им значи, име одскочна даска и помалку или повеќе кога младиве наши се обидуваат посебно на Балкан во CV-то и во биографијата потенцијал дека и настапиле на Здраво млади. Уште едно клучно прашање, до утре трае пријавување за изложбата. Значи во соработка со Холандската амбасада имаме и друга програма, а тоа е во моментов еден артист, ја мислам дека и го заврши, ама дојдете на 11-ти да го видите, вчера ми пратија слика, имаме нов мурал на МКЦ од холандски муралист, огромен е, значи 50 метри квадрат, 10 на 5 муралот, од се вика Джошуа, Јорен Джошуа се вика дечкото, мислам дека денеска го завршува, ќе го отвориме на 11 октомври, тој нов мурал свечено. Имаме работилница со за урбана култура и графити ликови со Хром, Целе и Наме, тоа се македон, мислам, хром, да, Иван Петрушевски Флим и Баже од Неймлес, тату студио и Целе од Словенија. Имаме изложба на делата, значи имаме отворен појк, мислам дека има уште неколку места, тоа е ова работилница, а тие дела ќе бидат изложени. Имаме во соработка со кинотека и со нема да го памтам музеот на филмови од Амстердам. Имаме филмови патеписи од Македонија од 1912 до 1930, некој холандски кинематограф снимал
Низ Македонија, Скопје и регионот има филмови, неми филмови стари, тие ќе бидат проектирани. Имаме холандска храна со Марк и Пол, тоа се холанджани кои живеат овде и работат кујна, значи земја во фокус не е Холандија. И холандската култура ќе доминира всушност на ова издание на Здраво млади. Одлично. Фантастично, ти благодарам за овој куз брифинг. Бесплатно 14-то издание на Здраво млади 11 октомври во Младински културен центар Грга. Ти благодарам уште еднаш. Марко, фала ти многу, извинете ако пробивме термин. Сме точно на време и мило ние што можевме на овој начин да ги информираме гледачите. Убав празничен викенд ќе биде, убав продолжен викенд, а така ќе започне. Со здраво млади. Повелете. Успех ви посакуваме што многу години постоење на следната година на јубилејното се. Ја викам ова не е јубилејно, 14-та. А здрави Божи 40-та. Да, здрави Божи 40-та.